Dobro večer. Poštovani gledoči, od moje ta lijeva strana, pogledajte ko moj sugovornik. Sve ga gledate, Ljupče Lazov, čovjek koji ga poznamo od 70. godine i sve ušte je ima ta cvrstina na karakterot, na fiziologijata i dobro izgleda. Zdravo Ljupče. Mnogo bi blagodrao. Благодарам што поканевте да бидам гостин во вашето прекрасно студио, морам да ве пофалам и да разговараме со обраќајот, односно за безбедност во обраќајот. Долги години сте во оваа област, кажете ми, од позиција на председател на Обштинскиот сојуз за безбедност во обраќајот, Совет за безбедност во обраќајот. Само, како? Да, ако ми дозволите пред да ми го поставите прашање, сакам да малко најава, малко најава, така да кажам, неколку збора. Оваа тема сообраќај е актуелна, заради тоа што сообраќајот е дел од животот на секој индивидуа. И ако е дел од животот, тогаш како граѓани, како учесници во сообраќајот, треба да им посвети внимание на сообраќајот, затоа што сообраќајот значи и живот, затоа што сообраќајот значи потреба, затоа што сообраќајот значи убави работи, односно патување и така натаму. Така. Ако е дел од животот, а животот е нешто најсвето, тогаш сигурно дека треба да правиме се да го направиме животот наш најпосреќен, поубав, меѓутоа побезбеден. Ова безбеден се однесува токму на оние опасности кои човекот во животот ги се постојат и така, тоа се речеме дрога, алкохол, лоши луѓе, меѓутоа во опасност спаѓа и сообраќајот. Секое патување или учество во сообраќајот, ако при тоа ги почитувате сообраќајните правила и прописи, тоа патување ќе представува задоволство, убави доживувања, убави гледки и среќно стигнување на целта, односно дестинацијата која што сакаме да патуваме. Во противно, сообраќајот, ако не ги почитувате сообраќајните правила и прописи, патувањето со возилото е патување во неизвестност. Односно, тоа непочитување може да доведе до незавршено патување. Спротивно од задоволството. Спротивно и од целта што сте имате. И од целта, да. И да биде навистина трагично, за тоа што во сообраќајот, знаете, имаме постојано сообраќајни нестрични, заради непочитување на правилата, што значи дека непочитување на правилата, значи опасност, и затоа треба навистина како луѓе, како учесници во сообраќајот, како граѓани, да му посвети внимание токму на тоа, да ги научиме и да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи. Господинот Лазов долги години беше професор по наставник по општотехничко образование во основното училиште Гоце Делчев во Кавадарци. Долги години е во сообраќајот и е специјалист за оваа област. И не попусто е избран на високата функција председател на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на падишната во општина Кавадарци. Па да го искористите вашето присуство, се договараме од одамна за оваа емисија и сега ви е вистинско време да ни презентирате кои се програмските цели и задачи на овој совет, кога е во прашање безбедност во сообраќајот, заради која денес ке ви викнахме овде. Нашиот придонос како Обштински совет за безбедност во сообраќајот е едукација. Да. Едукација пред се на младата популација, Добре. А тоа едукација значи изучување на сообраќајните правила и прописи. Тоа го реализираме низ низа активности во текот на годината кои што го реализираме, се разбира во соработка со градинките, училиштата, основните и средните училишта. И целта е да ги едуцираме децата, затоа што сметаме дека сообраќајната едукација на децата од најрана возраст е основниот начин за долгорочно и трајно подобрување на безбедноста на сообраќајот. Зошто? Затоа што многу е полесно, многу е убаво да почнеме да ги едуцираме децата од најрана возраст,
и да им создаваме такви културни, правилни сообраќајни навики, и тие истите деца кои ќе станат возрасни, ќе ги задржат тие навики, и на тој начин ќе оформиме еден одговорен граѓанин, односно одговорен учесник во сообраќајот. За разлика од возрастните, каде што тешко ги менува навиките кои што ги стекнале, и затоа ние со не се занимаваме со возрастните многу, иако имаме многу активности со возрастните, меѓутоа тие се во форма на пораки, на флаери, подсетувања за некои правила кои што треба да ги почитувате, така натаму. Децата, едукацијата на децата е битна затоа што се они ранлива категорија. Така е. Ранлива се затоа што они не ги знаат сообраќајните правила и прописи. А тоа значи да не знаат, тоа значи дека не знаат како да се однесуваат кога се вклучени во сообраќај. А детето што најмале возраст се вклучено. Штом ќе излезе од дворот, оно веќе е учесник во сообраќај. Дали оди до другарче, дали оди до продавница, не е битно и така натаму. Друго, децата по природа се невнимателни. Не, они ако топката им мистрчи, они прегави се, да. Преку патот, они ја гледа топката да фатата, не гледа дали има возило во детството. Да, да, да. И трето, децата на таа возраст, порана возраст, они не се свесни за опасност во сообраќајот. И затоа викам дека се ранлива категорија, и затоа треба што порано да се почне со едукацијата на децата, а тоа пред се од градинките да се случи, добро, во семејството, добро, а потоа да продолжи во градинките, добро, основните добро школи, и тука некаде прва, втора година, средна школа веќе треба да заврши, затоа што они после тоа веќе стекнуваат право за полагање на возачки испит. И полнолетни се, и да, полнолетни, и сиви сами си носат одлуки. Ова едукација ја реализираме со најразлични предавања, работилници на кои проект, на кои им нудиме на деца различни проекции, видеоматериали, дидактички материјали, од кои што на еден многу прикладен начин за нивната возраст им ги прикажуваме тие сообраќајни ситуации кои што треба децето да го свати правилото зошто така треба. Меѓутоа сигурно дека тука и разговараме за тоа зошто, што ако не го направи тоа, да, што значи дека децата мора да бидат свесни за тоа дека треба да ги учат правилата. Мислам, полека сакаме да вградиме во свеста на децата и таа потреба да се учат сообраќајните правила и прописи, и да се почитуваат. Сега на таа возраст почетна, сигурно дека тоа не е баш така, меѓутоа полека кога стигнува детето до 15 годишна возраст, веќе он треба, затоа што е оформена личност, он мора да има вградено во својата култура, во својата свест, таа потреба да ја има, и навистина тоа да биде начин на однесување, начин на размислување, дека кога се вклучен во сообраќајот треба да ги почитуваш правилата, затоа што само така патувањето со возилото или учеството во сообраќајот може да биде безбедно за тебе и за другите учесници во сообраќајот. И веднаш се наметнува прашањето како и со чие помош се реализираат програмските цели на Советот, прочем за кои нешто ви рековте сега. Да, Советот е составен... Ова е голема материја. Да, секако. Советот е составен од компетентни членови... Од сите области. Може да ни кажете така? Не, луѓе кои што се во директна врска со сообраќајот. Одговорни стручни лица. Еве да ви кажем, имаме двајца инспектори по сообраќај, двајца инженери по сообраќај. Имаме двајца професори кои што го реализират, кои што го предават предметот техничко образование и реализират содржини од областна сообраќајот. И имаме еден наставник кој што изведува настава во автошкола, што значи дека и еден член кој што доскоро беше член на испитна комисија. Сите тие се членови на Советот, и сите на некој начин дават придонес во таа стручна работа на Советот, односно во извршувањето на оние програмски цели кои што ни се зацртени во програмата. Се разбере дека Советот работи според програмата, а програма ја
донесуваме, ја доставуваме до... До републичкиот, значи имате републички совет. Та, програмата да правиме, да, со работка со републичкиот совет за безбедност. Има во сите градови совети општински вакви? Па има, најголем дел од градовите имате. Така, потоа ја усвојува овде ка нашиот совет и во текот на целата година настојуваме да ги реализираме тие активности. Имате ли буџетски средства за работа, за нова работа? Да, да, општината не помага финансски да ја реализираме сите активности кои што сме ги планирале во програмата. Морам да кажам дека најголем дел од активностите ги реализираме во соработка со полицијата. Браво. Ние сме, имаме заедничка цел со полицијата, работиме. Да, и горе ви, на ниво. Вие помагате на некој начин. На ниво е така. Горе Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот со ОВРА, со Министерството за внатрешни работи заеднички организираат многу активности. Браво. И тоа се пресликува овде дека кај нас, во нашата општина и така, имаме изворена соработка со пред се инспекторот по сообраќај, па и со сите тој ресор сообраќај што е така. И секојаш има потреба, заедно со онипоти, ние не можеме како совет да застанеме на улицата и да застанеме возач. Така, и да му речеме среќен 8 март на која жена возач. И така. Мислам, не можеме да организираме активност. Мора тоа со полицијата. Мислам дека тие инспектори по сообраќај многу помагат во ово. Јас морам да пофалам сите оние луѓе од ресторот сообраќај, кои што на вистина за сите активности и ни помогат несебично, дури некош и надвор од работното време, да, или да барат што нам дозволо тоа да го направат, за да може да се реализира одредена активност која што сметаме дека во тој момент треба да реализираме затоа што тоа мораме да го направиме. Еве, најновата активност не беше... последна активност беше... За 8 март. За 8 март. Ако не се лажам. За 8 март, да. Тогаш, заедно со полицијата, на жените возачи им го честитавме празникот, честитка. Им поклонивме свече, им поклонивме една фреш порака. Дадовме. Та поски ја прашам за тоа. Мислам на еден симболичен начин, сигурно дека на сите жени не. Не може. Али на 2-3 локации во градот, кај што сретнавме жена и честитавме, тоа сигурно го пренесува телевизијата, го пренесе и таа честитка за тие кои што му оплативме на тие жени возачи се однесува на другите сите во градот. Кој што ги пофали во таа прилика, сигурно затоа што жени возачи заслужуваат внимание пред се заради тоа што се подисциплинирани возачи во сообраќајот. Покрај оваа акција, вие веќе вклучени, да речеме, еве сега се сеќавам на некои активности во летниот период кога имаше откуп на грозјето, па лепевте флуоресцентни ленти за тракторите, оние што не беа осветлени, и други активности. Тоа се многу, многу работи кои треба однапред да се испланираат. Вие тоа го правите врз основа на актуелни проблеми и прашања поврзани со секојдневието на човекот? Програмата, како ја димензионирате? Програмата ја правиме ние во соработка со Републичкиот совет. Добро. Еден дел од програмата. Па едукација имавте на ученици, имавте на училишта. Еден дел ние проценуваме во општината кои активности треба да ги реализираме конкретно за во нашите услуги и потреби за да допринесеме за поголема безбедност на сообраќајот во градот. Добро. И дури некои активности ставаме во програмата во соработка со полицијата и така, заради тоа што сакаме да ускладиме нивната програма за превенција, за превенција со нашата програма за едукација, а превенција и едукација тука е тоа, тоа сигурно и така, така да тие три сегменти се внесени во програмата и на тој начин, така да речам, ги опачаме сите оние битни програмски задачи кои што треба да ги реализираме и кои ги реализираме во текот на годината. Ние како совет сами сигурно нема да можеме се да направиме ни тоа соработката со локалната самоуправа, така, со полицијата, со училиштата, со медиумите, сите заедно работиме на створување таа цел, а сигурно тоа е градот да го направиме со помирен сообраќај, град кој што ќе биде безбеден за учество во сообраќајот, град со помалку сообраќајни несреќи и жртви и на некој начин град во кој ќе се чувствуваме сите безбедно. Кога работевте и бевте млад наставник? Ја и сега сум млад, не се чувствувам. И сега сте се млад, меѓутоа кога на визија бевте млад. Кавадац имаше многу малку возила,
можам дури и бројките и кажам, меѓутоа не се осмелам бидејќи ќе сгрешам. Сега имаме цирка над 15.000 возила кои секојдневно се движат по мали, големи улички, булевари и така натаму. Многу е сменета личниот опис на градот. И за тоа сето е потребна култура. Култура на однесување во сообраќајот. Во една изјава за 8 март рековте, жените се подобри возачи од мажите. Значи, ова е филозофско прашање и ваша флоскула врз основа на одредени сознание. Имаме ли ние сообраќајна на култура во Кавадарци? Добро, тоа е, културата е широк поим. Само предходно сакам да кажам, кога зборувам за реализација на програмата, само да дополнам. Нема проблем. Дека јас како председател сум задоволен од реализацијата на програмата, затоа што навистина максимум правиме што можеме во вакви услови, во пандемија, две години, е би повеќе, трета веќе година, заради тоа што немаме физички контакт со учениците. Да. Тоа ни е најбитно, додиме со детето да, да се сретнеме, да разговараме, да му дадеме некои поклони, да они се чувствуват и тогаш децата посречни и одговорни, кога заедно со обраќаниот полицајац ќе разговарат со него, кога ќе го видат во училиста и така натаму. Нечу тоа, заради тоа што не можевме да имаме директни контакти со децата, ние се снајдовме во оваа ситуација на пандемија на начин што издадовме прирачници, брошури, потоа други некои помагала, стручни помагала за наставниците, за овие воспитачите во градинката, за родителите. На некој начин со ова ги обрзавме родителите, наставниците и воспитачите во градинката, они и се разбира да таа едукација ми ја препрфоливме на нив со овие печатени материјали, да они разговарат да се обраќаат и за тие правила како треба деца да се однесува безбедно во сообраќајот. Колку ни дозволува средствата, направивме, набавивме, оштамповме, најновото издание ни е, веќе мислам дека ова да имате правила за малите пешаци. Ова е тоа? Таа е намената за децата од градинките. Uh-huh. Имаше промоција пред 2 месеца, автори се наши воспитачки од градинката. Што значи дека како совет заради добрата соработка со градинката произлези ова желба и ова потреба да се направи еден ваков труд и да се оштампа. Во штампа се Републичкиот совет за бидам се обраќа затоа што ние не сме орган. Да, чини пари во. Штампаме, да, сигурно тоа тие ги неаме тие издавачки, мислам, бува и тимови и така натаки. Меѓутоа и ние сме орган на Републичкиот совет за апсолутно. Значи, меѓутоа сакам да кажам дека ете на тој начин во овие две години на некој начин сме присутни во градинките, во училиштата за со тоа што им даваме едукативни материјали на наставниците, на родителите и они да го реализира тој дел од да, како наставнички или воспитувачки ја доближуваат оваа материја до да. Да. Ви како родители тоа вижте во овој приличник точно многу убаво наведено како треба да разговарат како да ги воспитува своите деца. Кажува дека родителот е пример за детето како треба да детето ги учи сообраќајните правила и прописи. Така, покосно ќе кажем за тоа нешто. Може ли сега да ми одговорите на моето прашање? Да, сакам да секако. Да изберемо сценаријето да ми кажеш како возачи сме ние. Има ли влијание турското робство со новите возила, западни возила и така натаму? Знаете што, јас кога се припремам за оваа емисија, прочитав дека пред зборот култура во Македонија, кај македонците, е спорнат пред 5-6 години пред нашите. Добро. Кога се формирале овие населби тука, Велешко, Штивско, Тиквешко, и тоа почнало да се зборува за култура.
култура во смисла на тоа правила како да се организира заедницата, изготвување одредени правила како по поединката, не пише правила, како да се однесува со цел да може поорганизирана да биде таа заедница и подобро да функционира. Така? И од тогаш до денеска зборот култура си постои, меѓутоа се разбира се менува со текот на времето, развојот на човекот како битие, неговите потреби, технологијата и така натаму. И култура всушност значи зборот одгледува, негова, почитува. Почитува, добро. Тоа е. Значи култура значи прифаќање или верување во правилно однесување на воспитно-образовните овие општествени норми. Секоја општество има норми кои што кои треба да бидат почитувани за да може општеството да биде организирана форма и секој на некој начин да се ги знае своите права и образки. Тие норми се прво пишани норми, тоа се законите. Законите, и тука мора да се почитуваат. Тука нема коментар. Сега ако ги почитуваш, они те наградуваат за тоа што те наградуваат на некој начин што ти добиваш од тоа, сето добиваш безбедно патување кога го пишаш. Па не си ранет, не си починат. Сигурно. Или ако не ги почитуваш, ти ќе бидеш казнет. Така. Но е така натак. И други, и втората група на норми е она морално-етички норми. Тие се непишани, меѓутоа тие се однесуваат на свеста на човекот и совеста да биде потполно свесен за своите постапки, кои што сигурно дека треба да бидат... Според вас, кои се поважни? Првите или вторите? Ниту и другите. Нема дилема тука. Заради тоа што непишаните форми, непишаните овие правила... Значат, реков совест, што значи и една образка сам како човек да размислуваш, како битие. Оценуваш, така, знаете, така. Човекот од животните се размислува токму по тоа што човекот е човечката активност е ја планира, ја организира човекот и така натаки, за разлика од животните кои што може би Мада, што знам, нема многу голема граница меѓу луѓето и животните, затоа што има многу интелигентни животни кои почитуваат одредени правила и така натаки, но и од друга страна, ајде сега да не видам вулгарен, не кажам дека е многу луѓе кои што во општеството не ги почитуваат тие. Бокавадаци, само да завршам, ако сакаш, културата се пренесува од учесна на култура. Добро, добро. Така учесна на културата. И таа се менува, значи е менлива, човек од некултура може да стане култура, тоа е така сигурно, ама треба... Може од култура да биде некултурен. Сега тоа од некултурен во културен, тоа е процес. Тоа е добро. Процесот започнува од најмали нозе. Долго ли трае тоа работа? Сега, колку трае, зависи од човекот. Кај некој, да речеме, 15 годишна возраст, може да е една правило да формира одредени култури на работа. Некој на 50 години и 60, они се уште не ги восприемили тие културни навики и можете вие да видите како некои како паркират на пешачки премин или минуваат на црвен светло. Тие значи тоа е некултура. Тој не успеа да созрее културно. Да созрее културно, значи за тоа викам созревање, тоа е процес кој што трае цел живот, може да биде и на 20 и на 50 и да се, а може би и нема да заврши тој процес до крајот на живот. Што значи дека човекот е битие кое што дефинира, само одлучува како ќе се однесува, а таа одлука што ја носи зависи од тоа, од неговата култура, од неговата свест, од неговото што знам, размислување што добро, што не чине, што смее, што не смее и така натаки, ако има изградени такви ставови, принципи и критериуми во живот. Река Вилковадец има многу возима. Ја сакам само да кажам, кога е питање култура, темелот е семејството. Темелот е семејството, заради тоа што тука се поставуваат постулатите на тие културни правилни навики и така натаки. Меѓутоа денеска семејството мора да признаам дека заради некомпактност, едниот родител работи, другиот работи, немат време да му посветат на децата, немат време со нив да бидат заедно, да погледат заедно на филм, да прошетат, да заедно да патуваат и да ги коментира, да речеме, сообраќајните правила и прописи, така натаки. И затоа
некако тоа влијание, мислам, таа образка се пренесува на школите. Е, сега школите и они тука некако со овој дел, можда покосно малку повише ќе кажеме, се повеќе се намалуваат тие содржини од областа на сообраќајот кои се реализират. Е, веќе ве спомнам и вас и вие новинарите малку му посветувате внимание на едукацијата, повеќе се на информирање отколку на едукацијата на на граѓаните во делот на сообраќање. Точно. Дури, така, натаки. И затоа може би и еве имаме овакви ситуации кога навистина се неубавни се случуваат одредени мислам одредени луѓе кои што не се едуцирале и прават проблеми себе си на другите особи. Да, погледнете сега што беше, да, сообраќајната култура сега, да кажеме, така ли? Може ли, тоа е тајниот цел, та? Јас малку невообичаен, незгоден новинар. Јас поставам прашање, можам да ги прекинам луѓето на сред дискусија, тоа што ме интересира, бидејќи во контекст на тоа што го лафите ќе биде и прашањето. Нема да ја одалечам од темата. Да. Возиме ли добро или не возиме добро? Почитуваме или не почитуваме во Кавадарци? Еве, не зборам за гости, не ме интересира. За Кавадарци. Да. Ова локална самоуправа, ова власт, овој градоначелник, Митко Јанчев, толку многу е направија. Да, и некои навики полека почнуваме да ги прифаќаме, меѓутоа и понатаму сме лоши, според мене. Возачи, лоши учесници во сообраќајот, паркираме кај ќе најдеме. И само со добар закон и пропис можеме да се ставиме во ред. Дали исто мислите вие? Вака сега, во најопшта смисла зборот сообраќајна култура значи представува ниво на прифаќање на сите овие правила, вештини, навики кои што се случуваат во сообраќајот. Се сложувам, така е. Е сега сообраќајната култура се манифестира према другите учесници во сообраќајот. Добро. Точно е тоа, во Кавадарци се направија многу работи кои што директно влијаат на подигање нивото на културата на учесниците во сообраќајот. Меѓутоа пак човекот останува на битниот фактор. Така. Заради тоа што градот го направи многу, направи себе рекол што е неопходно за еден нормален сообраќај, правилно одвивање на сообраќајот, меѓутоа сега едукацијата тоа ни фали. Однесувањето на граѓаните во и сега во таа смисла имаме два типа на учесници во сообраќајот во Кавадарци. Оние кои што културно се однесува и тој обично да речеме ка возач е смирен, толерантен, стрплив према другите учесници, солидарен, ги почитува другите учесници во сообраќајот, ги почитува сообраќајните правила, внимателен е према другите учесници, према животните, према старите лица, према децата, внимава кога управува возилото. Така. Тоа е културен учесник. За разлика од него имаме и оние другата категорија, она некултурни, што прават проблеми, што викаш ти. Прават проблеми заради тоа што они на некој начин се кога учествуваат во сообраќајот се возбудени, непослушни, себични. Они не внимават на другите. Имат адреналин многу. Да го изфрлат. И тоа ги прави малку да се бесни, да се што знам вака реакции да произведуват и така натак. Они често од тие возачи може да видиш како пие додека возат, што знам... Па дури и разговарат на мобилен без... На мобилен, па не го турил и везашти од појас. Па јаде додека возе, па детето го турил напред, така натак и возе низ градот, па што знам, се чувствува неодговорен за своите постапки и покрај тоа што тие негови постапки не се ворети. Тоа мисли мене, никош нема да ми се случи ништо лошо. Тој има во главата една таква мисла. Не,
он не може да размислува пошироко, него едноставно ги задоволува своите нагони. Си сложно. Своите желби. Така, сложно. Што ќе престигнувам, на кој сега ќе го чека овој возач, да вози јас на полна линија, ќе го престигнам. Добро. Тие одлуки што ги носи се... Тоа се погрешни одлуки. Погрешни, меѓу тоа, он не ги чувствува тие за опасност, дека се погрешни, него едноставно го задоволува некој своја желби или нагон, што знам како што го има, како да се докаже или пак да стигне побрзо на некоја станација, или пак да се направи малку фраер по улиците кога оде тука со... Или со мотор, или со колата. Новиот мотор, или со новиот джип и така натаки, тоа сето. Во главном се манифестират на тој начин. Мислам што не ги почитуваат правилата, не ги почитуваат другите учесници во сообраќајот и прават проблеми во сообраќајот. Сега некој ќе не праша директно од дачите. Зошто не ги санкционираат ваквите случаи? Не, тоа е дел на полицијата. Ага. Тоа е дел на полицијата. Они тој дел репресија они го прават. Они сигурно на тоа. Или кој е начинот да се справиме со оваа ситуација? Еве да не биде така директно. Мене ако ме прашате вас како председател на општинскиот совет за бидење во сообраќајот, јас би рекол дека таа ситуација може да се надмине со едукација. Ага. Со едукација, тоа е најправилниот начин на на влијание врз неговата свест. Да, добро. Меѓутоа, зборувам за една општа кој што почнува од семејството, градинките, училиштата. Затоа е битно што реков тоа околината, тоа е градот со оваа цела инфраструктура. Добро, добро. Општеството кое што носи закони за одобласта на безбедноста на сообраќајот и оно има влијание на ова што го зборувате дека имаме недисциплинирани возачи така натаки и тука мислам дека законите се многу јасни дека се зголемуваат оние казните и така натаки тука сигурно. Што значи многу фактори влијаат за поголема безбедност со сообраќајот, односно ги не ги оправдуваат, не ги толерираат и ги санкционираат оваквите возачи кои што навистина во сообраќајот ги прават немирени. Немавме, господин Лазов, организирано паркирање, сега имаме. Меѓутоа, тоа помогна во некоја мера да се стави ред во сообраќајот. Меѓутоа, уште ни треба. Тоа е процес, веројатно, кој ќе трае долго време, да се научиме да паркираме дека оставеното возило на улицата со пуштените 4 светла не е решение на проблемот. Напротив, ние правиме проблем. Кога тоа ќе го исфрлиме од нашата свест и освен едукацијата, како да се бориме против таквите аномалии? Нема друг начин. Нема. Нема друг начин, затоа што едукацијата е начин само да се промени човекот. А се во културата. Па тоа е тоа. Има место да го да паркира кола, тоа ја стави на улицата. Ништо толку. Јас пак ќе повторам дека едукацијата, општата едукација и за сообраќај, општа едукација многу важна за формирање на мислењето на граѓаните за одредени работи и така. Јас гледам сега на Републичкиот совет за безбедност, овој не, полицијата, што е МВР, прави поедини акции низ градови и така натаки. И тука не милосрдна, мислам тој што го направи, прекршокот си одговара. Тоа е така, ама тоа инцидентно е. Тоа треба да биде последица. А причината е дека тој не се едуцирал за правилно несувремено сообраќање. Пак ќе повторам, општа едукација. Знаете што? Не може човек да има сообраќајна култура ако нема општа култура. Општа култура е добра дефиниција. Темел, добра дефиниција. Темел на надградба. Сообраќајната култура е надградба на општата култура. Има и други видови култура, меѓутоа оваа сообраќајна за која говориме вечерва е последица на општата култура. Да. Така да, знаете, мислам исто тоа и во училиштето, во школото. Ако училиштето не може да направе солиден ученик од лошо воспитано дете во семејството. Да. Колку и така, да се трудиш, не може, он нема те слушао, нема да... Нешто ќе успе, ми тоа нема да успееш. Нема да успееш затоа што она не ги создало тие навики, работни, воспитни, така натаке од дома да се подготви, да дојде на училиште подготви, така натаке него не пише од домашна, не ги слуша родителите. Родителите викат не можам да влијам на него. Ага. И на училиштето, ако не го почитува родителот, тогаш не го почитува.
očituje nastavnikom. Jednostavno nešto možeš da popraviš od njega, ama ne možeš da napraviš solidan učenik. To je. Pa se vraćam na jedno bašno prašenje toga, znači, koliko je uloga na roditelju, koliko je uloga na roditelju, odnosno na njegovito odnesuvanje vo semejstvo za podigljenje na sobraćanje ta kultura i možemo li od ta vozrast poleka da gradime jedna ličnost koja od kultura ке изврши, од обична култура ке изврши примена на сите своји поведенија и однесување и во собрахија, меѓу другото. Јас пак ќе го повторам, онова дека денеска постојат неколку методи... Дали може од градинката, училиштето, тоа сето да се мултиплицира на една зрела личност? Генерално мислам, во кај нас, во светот, уопште мислам, собраќајната култура се напредува на три методи. Ага. Првиот метод е, како што реков, едукацијата. Добро. Тоа значи учење, изучување собраќајните правила и прописи. Второ е превенцијата, која се застави на активности кои треба да влијат на свеста на човекот. Mm-hmm. И трето е репресијата, тоа е казна за непочитување на правилата. Добро. Тоа се трите методи кои што светот ги прифати и работи на тоа поле да се подигне тоа ниво на културата. Има и други мерки. Добро. За по-безбеден сообраќај, по-голема безбедност со сообраќај, тоа се да речеме изградба на современи патишта, автопати. Ага. Сигурни, безбедни патишта и така натаму. Добро. Тоа е исто еден фактор кој што да има влијание на врз безбедноста во сообраќај, тоа така. Така, точно тоа. А во однос пак ќе се сетив, овој читав на YouTube, некои земји за овие недисциплинирани возачи кои што... Има едно прашање за вас, али ми тоа кажа. Ајде, во само да не ми избега мислата. Има возачи кои што колку и казна да плати, он има пари доволно и он пак ќе биде недисциплиниран. Го прави прекршок. Пак ќе помене на овај што на црвено светло нема да ги пропушти пешаците или други некој чеме и ќе плати 200-300 евра, нема проблеми така натаки. За такви, така? Такви повторувачи на такви потешки сообраќајни несреќи, добро, има полицијата тоа, има во нивниот правилник една метода на поправка на неговата свест и совест, односно сообраќајна култура, да речем. А он, тој тие такви, со таа одлука, он мора два пати во неделата да оде во полицијата. Ого. Првиот пат слуша, гледа сообраќајни несреќи како гинат луѓе на патиштата, како се лее крв човечка, и тоа го гледа еден час. И вториот ден вториот пат после еден ден гледа филмови како страдат блиските, родителите и блиските на погинатите луѓе во сообраќајните. Те што се најневини, што не упоруваат со возилото. Како страдат тие најблиските, кога ќе им погине некој од семејството и така натаму. Тоа сето како влијание за врзнега? Да, и сето тоа година Дијана го слуша, 6 месеци. Тоа е добра казна. И тоа треба да влијае на неговата поправка во неговиот мозок, во некој мозок, во неговата свест и совест дека тоа што го прави е не во ред, еве кои се последиците. Сообраќајни несреќи, пролеена крв, страшни травми и страдање на родителите и близки. Дори сакам да кажам дека и тоа мето покрија на законот казна. Е, тоа влијање, јас се сложувам со вакви методи. Казната може да ја плате секој. Или па ќе оде затвор, пак ќе се врати, пак ќе возе. Мислам, свеста е битна. Мислам, човек во свеста да му се вгради таа потреба да биде одговорен возар, да ги почитува правилата. И ради себе, и ради другите. Многу возачи од Кавадаци заминуваат во странство, Грција, Бугарија, Европа, и се многу добри возачи. Во Македонија не се добри возачи и прават прекашоци. Зошто е тоа така? Јас пак ќе го спомнам, пак исто... Таму, почитуваме, тука не. Питање, мислам, сообраќајното образование, опрашање и воспитување пак. Ба таму не се едуцирани, тоа значи, ги почитуваат. Тоа значи, да, тоа значи дека кај нас им се дозволува така да се однесуваат. Не знам, фали можда појака контрола во обштеството за однесувањето. Мислам дека сте Оти, знаете, само
една работа можеш ти да дефинираш, да донесеш закон, да донесеш било какви мерки, али ако не ја контролираш дали та активност се реализира, како се реализира и дали некој ја почитуваат или не, тогаш више ќе му дозволиш терен да почитува кој како сака. Тоа се тие дупки во закон. Знаете што? Или во ДСУЕ? Знаете што? Секој закон во сообраќајот, што го носат, треба да биде совест на секој граѓанин. Совест во смисла на тоа што секој закон кој што е донесен токму заради безбедноста на секој учесник во сообраќајот. Верувам. Значи, тој закон вели дека треба тој тоа да го направиш за да бидиш побезбеден и ти и другите учесници во сообраќајот. И така треба тоа да го прифатиме, дека овој закон сега што се носи е добар за сите нас, дека за нас го носат, не заради полицијата или заради овој така натаму. И ако тоа не го разбереме, тога што викате вие, ние ќе го знаеме законот, меѓутоа кај нас ќе се однесуваме вака, а во Грција со тоа што се прави законите, таму ќе се... Ово, таму се прекрасни возачи. Тоа, да, викам, треба контрола. Не смеам да кажам, тоа сигурно дека во Кавадарци треба многу повеќе сообраќајци, сигурно, и во Невреворна Македонија, за да можат да прават контрола, чести контроли, тогаш народот веќе ќе почувствува што ќе испадне со колата, а можда ме сретнат. Ќе внимава, разбираш. А вака сега, зори тоа што се малко, не може да го покријат градот, сигурно, така натаки, многу ретко ќе сретнат полицајци, си викат нема полицајци и моторот нерегистриран, брм, ова е со на какви што бука што стварат и така, и се дозволуват. Ја да ви кажам дека многу ми е мака кога ќе видам, а и од разговорот со овие луѓето од полицијата, многу ми е мака кога ќе видам дете младо, на 14, 15, 13 години, вози овај мопед од овие моторчињата за 50, кога кажа се, нерегистрирано и оно неположено. Гледајте сега родителот му нашол пари да му купи мотор. Сега нема пари да го регистрира и нема пари да му плати на детето да положи. Аха. Го праќа детето во неизвестност. Тоа не ги знае правилата. Таа неизвестност како би е крштели? Да, во смрт. Да. Во смрт. Таа неизвестност, тоа сакам да кажам. Што со детето, он како да не е свесен. Обидеме да не е одговорен. Да, може да се прочек. Родителот е одговорен. Да, да. Не, прво ќе положи детето. Така е. Ќе му го купиш моторот, ќе го регистрираш и тогаш ќе му го дадиш, еве ти го. Дете, сега можеш да го возиш така. Тоа е кај нас во Кавадарци, мислам, присутна појава, затоа ја кажувам. Сега и порано малку се дозволува полагање на водачки испит. Дали е добро тоа? Како? Порано, од пунолетност, може да почнеш да полагаш. Да. Сега се дана. Да, и за А1, и за А1-1, и за Б од 16 години и така, мислам, можност за полагање постои. За секоја моторно возило, штом ќе наполниш возраста, можеш да полагаш. Па тогаш и треба да ти купат овај мотоцикл кога ти ќе ги наполниш годините кога ќе положиш. Така. Дали со добивањето на полнолетство ти се стекнуваш со навистина со право да управуваш со возилото или тоа е процес кој треба да се гради? Види, како стручник ве прашувам, не како претставател на Совета за безбедност. Не го разбрав прашањето, извините. Дали ако наполните или одредени норми ги завршите и може сега да полагате, дали со тоа вие и навистина имате право да возите возачот или ќе бидете се окей? Не. И автошколите, и испитот за полагање само подготовка за управување возачот. Тоа е само подготовка. Иначе, вие да бидете добар возач, полека тоа стекнува, тоа искуство се стекнува со возењето. Затоа за младите возачи првите година, дена, две се препорачува на ментор или да биде родител, полека да добие искуство. Оти вие со тоа што полагате, ќе одржите 20-30 часови возење, вие не се стекнали искуство за управување. Вие во сообраќајот наидувате на различни ситуации. Вие мора да имате искуство за таа ситуација да се снајдите и така натаки. Затоа има и посебна брошура за млади возачи, каде што се упатува точно на сите оние сегменти на кои треба, како млад возач, да се обрати внимание, со цел да се добие едно добро, правилно искуство за да станете добар возач.
Значи, ете, мислам, ако тоа е да, оговор, дека, дека со добивање на возачка дозвола, вие веќе не треба се третирате дека сте на вистина возач, фул, и дека можете да стапнете гаста колку сакате или па да возите како сакате, него, полека треба да вежбате да застанете добар возач. И безбеден, и безбедно да опругуват со возилост. Лјупче Лазов е председател на Советот за безбедност на собраката, фатишата на штаговорники, ја превршувам ова емисија. Во подготовката ми рековте дека бројките на случување на собраќени незгоди на светско ниво се неумоливи. Тие се огромни и големи, сакав сега да ги кажете. Каква е состојбата кај нас? Можете и на светско ниво и кај нас да ни кажете какви се бројките? Јас сакам, знаете што, може ли предходно да... Може, како не? Малку со родители, за родители. Како не, ја мислам дека завршим. Сакам да им се обратам на родителите, за тоа што ние возрастните родителите, ние сме одговорни за децата и за нивната безбедност. Само безбедно дете е среќно дете. И мораме на вистина околу безбедноста да се ангажираме комплетно и како возрастни и конкретно за сообраќај, зборувам возрастни, мислам на возачи така натаки. Ние како родители ги учиме децата да бидат воспитани, да бидат културни, да што знам да поздравуваат, да бидат добри ученици, да учат англиски, да учат што за математика и така и да спортуваат, се тоа е тоа во ред. Знањето е неопходно, знањето е богатство и е потребно на секое дете. Затоа што за образованието на детето ја дефинира неговата иднина. И тука нема проблем. Меѓутоа, како родители, дали се запрашуваме колку доволно ги учиме нашите деца за тоа како да се однесуват во сообраќајот, како безбедно да ја поминуват улицата, како да ми го учи на опасностите. Заради тоа што незнањето во сообраќајот чини човечки животи. Точно. Затоа, како родители, мора да сме најзаинтересирани за тоа, за образованието и сообраќање за образование на децата. Јас ќе ми дозволите, сакам да прочитам една порака до родителите. Како не? Сакам, навистина, да се обратам за тоа што реков, темелот е семејството. Сепак тие се најглавни. Да, иначе, во образованието имаме, што знам, разни специализирани... Во образованието имаме ние одредени попусти во делот. Да, ако споредиме со периодот назад, да очекуваме, мислам, и наверно ја прашам за тоа. Како родители не смееме да очекуваме дека ние, ако не го направиме нашето, ќе го направат во образованието. Не. Ние нашиот дел да си го завршиме. Да се сложам со вас. Тоа основното, значи... А после тоа, веќе образованието си го работи својот дел да го... Секој го малку. И на крајот да се оформи една личност која што е одговорен граѓанин, културен граѓанин и безбеден граѓан, безбеден учител во собраќајот. Почитувани родители, грижете се за безбедноста на вашите деца во собраќајот. Во собраќајот, вие сте примерот кој го следат вашите деца. Секое ваше однесување, децата го прифаќат како своје. Затоа секогаш во присуство на детето бидете пример за правилно и одговорно учество во сообраќајот. Погрижете се за правилно да ги едуцирате вашите деца, со што ќе дадете огромен придонес за нивно безбедно учество во сообраќајот. Тоа беше пораката, сакам да ми ја испратам, заради тоа што знам, родителите тоа го сакат да го слушнат, може би пораката на некој начин е да придонесе малку, ако повеќе, да седат, да поразговарат со децата, да се обраќаат, да ги подготва децата за да можат да бидат учесници во сообраќајот. Ние сега, овој прирачник што го издадовме за родителите, велиме дека пред да го испрати детето самостојно да оди на училиште, треба да направи подготовка на детето. Тоа го правите вие. Да, и која е подготовката? Подготовката е прво да ги научи за обрежаните прави и прописи, оние елементарни кои му требат. Друго, 2-3 пати со детето заедно за рака да оди на училиште и да се ваше да ми објасни, оние најкраткиот пат и најбезбедниот каде треба да оди на училиште, како треба и како да внимава кога поминува преку улици и така натаму. Кога родител ќе се убеде дека детето навистина ги научило тие, тоа правилно и најкратак, најбезбеден пат на училиштето, тогаш треба да го пусти. Имавте такви акции на времето? Да.
Најбезбеден и најкраток пат до училиштето и назад. Тоа го имаше во наставата. Точно е. Во наставата. Точно е, во наставата го имаш. Тоа е подготовка на детето. Таа подготовка, ако нема детето, оно ќе се најде на улица. Чи лута, ово не позна света за него. Ќе биде збунето, ќе биде деконцентрирано, не знае на што, како да размислува, и обично тогаш тие деца преку улиците претрчуваат, па што знам, не се така. Не внимава, и се случува тоа и работа најмногу сака да се случи така. Лазо, како ја планирате да ја исполните наредната ваша активност во делот на Советот за безбедност во Собракиот? Имате ли план и програм по кој работите и ке работите? Да, ние... Можете да најавите нешто, ако имате? Да, добро, мислам, можам да набрам некој работ. Делот да кедост, така. Што имате? Ние од новата година навак и започнав, мислам, со одредени активности. Најпрво честитовме новата година возачите со честитки и поклони, така. Добро. После тоа 8 марта честитавме на жените, како што реков, така. И до крајот на учебната година не верувам дека можеме да сметаме на физички контакт со децата, за да можеме со децата да разговараме. Да, тие уште 2 месеца ти има торба. Најверојатно не. И нема да можеме физички да ги реализираме оние сите оние активности кои ги планираме со учениците, со нема средба, со нивите така натак. Меѓутоа, за таа цел подготвивме, како што гледаме, некоја литература и уште нешто ќе издадеме. И на тој начин таа едукација ќе ја прошириме, мислам, на сите, на целото основно образование, за тоа што во градинките веќе имаме. Иначе, до крајот на годината во програмата се предвидени повеќе работи. Сега ни следи една активност, тоа е биди паметен, стави појас во април. Добро. Затоа што сега веќе пролета почнува, се раздвижуваат луѓето, патуваат малку повеќе, патување, излетни места и така натак. И мислам дека е време да ги опомениме за тоа да го стават појасот, за тоа што значи појасот, имавме посебна емисија. Да, така е, така е. Во мај месец сакаме крајот на април да реализираме една активност, додека пиеш алкохол не вози, а кога возиш не пи. Тоа е, сакаме да реализираме во средните училишта, до тоа што имат матурски. А тоа се пие? А они имат матурски, тогаш малко се опуштат. Другарува се, повеќе другарување, така натак. Тоа и ќе го реализираме и со возачите, сигурно, али они ни се таргет за тоа, сакаме да ги опомениме. За да може секоја весела да има среќен крај и навистина да биде убав, оди, развесели се, ама немој да пиеш. Или ако сакате да се опиете, оди со такси, напи се убаво, врати се со такси, веде ден-два, колку ќе боле главата, нема проблем, ќе отрезнеш и после биќе пак нормално ќе се одвиват работа. Сакам тоа да кажам за тоа што... Ако убаво, тоа е паметна акција. Да, секако. После... Во мај месец имаме една активност месец на велосипедистите. Тоа е светски ден на мај месец, е месец на велосипедистите, светски ден, и во светот секаде се одбележува. Планираме да направиме едно дефиле со деца, стотина деца, и со одредени пораки и така натак, и ќе видиме тоа како ќе го организираме со некои мајички и со некоја дестинација која што чинија, каже полицијата, тој мора таа дестинација да биде безбедна, бидејќи тоа се млади учесници во сообраќајот, заедно со полицијата, тоа ќе видиме. Потоа имаме во септември, кога ќе почнеме, имаме одма во септември, имаме, затоа што децата тренуваат на училиште, имаме активност да ги заштитиме децата во сообраќајот. Ќе разговараме со сите прводеленчиња, тогаш за да на некој начин им помогнеме во ова што досега го зборувавме, да се подготват малку подобро за да одат на училиште самостојно и така. Ова што го правевме со трактористите во септември, ќе го правиме. Флуоресцентните, на летниче, тоа ќе го продолжим и така. Имаме потоа недана безбедност со сообраќајот, негде таа ќе реализираме во крајот на септември, исто така со дечињата од основните училишта. Во октомври ќе реализираме ден без возила. Тоа е 22 октомври, тоа е ден без возила. Многу градови во ни светот тоа го прават. Денеска не возиме. Ќе одиме со градски автобус, со велосипед, пеш. Ќе одиме на работа, нема да имаме. Заради екологијата, мислам, заради екологијата. Многу добро. Ние алани тоа го направивме, една преку АКТВ, мислам, еден апел, меѓутоа
некои родители не беше сигурно, много... некои не беше, не беше овај одзив. Одзив многу и така. Потоа ке на 18 ноември имаме пак светски ден на сеќавање на жртвите во сообраќајот. А тој ден го одбележуваме за да им дајме почит на жртвите во сообраќајот и да ги опомениме. Добро, и да им изразиме сочувство на близките, сигурно, меѓутоа и да ги поменеме, опоменеме во значите дека на вистина сообраќајот е немилосреден ако не се почитуваат правилата и дека многу жртви имаме. Бројките кажува дека годишно во светот некаде 1.300.000 луѓе загинуват во сообраќајна несреќа, а некаде околу 50 милиона се полесно и потешки повредени. Тоа за материјалната штета да не зборуваме. Така. Тоа е огромна, така да тоа опоменува дека треба да се преземат одредени мерки со цел да се намалат овој број на сообраќајни несреќи и број на жртви. Тоа се прави, мислам, има една овај Светската здравствена организација пораки и се прават, еве, порака за патиштата прво да се направат безбедни, возилата по безбедни внатре сигурносни уреди, возачи да се едуцират подобро, се подига свеста нивото на култура во сообраќајот, што значи превенција, казни, сето тоа на некој начин да влие за да се намалари тоа што во Кавадарци тој случај го имаме. Кавадарци е град кој што во центрот се формирал некој од 50-те години. Така. Се направи тие улицки се тие исти. Yes. Така на. Тоа го имало одречено тоа што 50. Или имало или не имало, ние бегозу. 50 возила се. 15.000 возила само и така. И сега во тие улички пак треба тие 15.000 возила во централното градска поруче да се движат и да секој убавува своја работа со возилото и така натаму. Тоа е веќе на некој начин проблем кој мора да се третира во смисла на тоа како да се постави сообраќајот да биде померен, побезбеден за учесница во сообраќајот. И во таа смисла се преземат мерки. Вие гледате дека се прават односмерни улици за да нема паркирањето се реши одлично. Сигнализацијата хоризонтална, вертикална, супер е. Постојано се одбележуваат пешачки премини, се поставува сообраќајни знаци, гледам и светлички, така натаки. Се се прави за да може. Тој огромен број на возила што се движи по улиците низ градот, да точно се движи според одредени правила и да не се прави. Да не се создава некоја фреквенција која ќе направи хаос со сообраќајот, а тука хаосот предизвикува одредени проблеми и несреќи и така натаму. Да завршиме овде. Ајде. Не ми одговори се, мажите или жените се подобри возачи? Нема дилема тука. Статистиката покажува дека жените се повнимателни, жените се повеќе почитуваат во сообраќајот, жените помал број на сообраќајни несреќи направиле, и они мора да бидат почитувани топ можат не само ради тоа што жени, него тоа што потрпели потрпели ми се во сопраќање. Не брзаат многу. Они се малку можда побавни, совесни. Аха. Да побавни, токму така побавно возат и тај, меѓутоа знаат да почитуваат повеќе. Може би, еве сега ние мажите тоа го викам, они малку повеќе ги страф, па затоа превозат многу брзо, не притицат на полна линија, си чекат на семафор. Не, тоа е култура, тоа е совест, тоа е одговорно учество во сообраќајот. И затоа, еве, од мене уште еднаш честитки за жените, за нивното одговорно учество во сообраќајот. Сакам да кажете вака на крајот, сублимирам дека 50% од се што е чинител во сообраќајот е таа култура сообраќајна, 50% се правилата и прописите. Ако ја имаме вградено внатре таа сообраќајна култура, ние битни проблеми нема да имаме. Или ќе направи, ако направиме некој прекршок, нема да биде тежок, ќе биде полесен и така натаму. Културата го одредува однесувањето на учесникот, на човекот во сообраќајот. Она го одредува однесувањето и размислувањето и одлуките кои ги. Разумноста. Она, културата е всушност
една вредност кај човекот кој што го прави човек. Да, да, да. Ако нема култура, он не личи на човек баш. Некој диво животно, да речам така, кој што да, се однесува бесен, нервозен, што за агресивен и така натаму. Притоа освен за него, не е сигурен за... Не, он е опасен, он е опасен за околината. Па он е причина за сообраќајните несреќи што се случуваат. Тоа се службени подозри. Тоа тие со некултура, да, служби. Со некултура тие што не ги почитуваат правилата, што имаат сообраќајна култура. Они се причина 90% од тоа. Од сообраќајните несреќи они ги предизвикуваат. 10% отпаѓа, да речеме, технички неисправно возилото или пак нешто случи и така натаму. Што значи борбата треба да биде тие малку да се подобрат, тие малку да се попреваспитат. Методи постојат, ако не други, тогаш репресијата е сигурно е важна, меѓутоа и човечкиот ресурс во полицијата, пак ќе речам, треба да се да биде на ниво на следење, постојано следење состојбата во сообраќајот. Иеко, јас ако ме прашате, полицијата би ја сведел на 1-2 луѓе, ние, како граѓани, имаме таа да, совест, да. Си ги преступаме правил за потреба од полиција. Така, така. Али сега, како што вака се одвиват работите, мора. Полиција мора да има повеќе тоа. На вашето дружение посакувам успешна работа и понатаму. Не, ние сме совет, не сме дружение. Ви благодарам. Ние, ова година е последна година на овој состав на Обштинска совет за безбедност сообраќајот. На 11 веќе се бира нов состав. Јас се велично, заради тоа што не сакам да узупирате. Не сакам да бидам пак представен. Да, на тоа мислите. Тоа што сакам некој по-млади, и треба многу активности, треба енергија. И така, да им посакам, ете, успех на тие ново раководство, да продолжат да работат, за да ги остварат овие цели за кои разговаравме, за да бидеме Кавадарца, да биде град кој што го сакаме токму по тоа што има мирен сообраќај, кај што има културно несување на граѓаните, каде што град без ниједна жртва во сообраќајот и со многу, многу мал број на сообраќајни несреќи. Дај Боже, благодарам за тоа да зборувате. Ви благодарам за ова место просто што ми го оставивте. Секогаш сте добро дојдени овде. Еве во некоја друга прилика, некоја друга активност кога ќе организираме, која што сметаме дека може да е на сочиве кој ќе биде граѓаните за тоа што ќе биде тоа од општ интерес, не само возачите кои ќе ги сретнеме на улица или овај граѓани, меѓутоа на овој начин да се информира сите граѓани, затоа благодарам на РТК, на КТВ, што имаме можност сите овие наши пораки, сите наши едукативни разговори, да ги слушаме граѓаните и на тој начин да влијаеме на нивната одговорна учеството во сообраќајот. Благодарам уште. Само што секој граѓанин треба да представува пример за добро однесување во сообраќајот, а на тој начин да биде пример и за другите учесници во сообраќајот. Апсолутно. Човек со човек. Благодарам. Се негово, почитувани гледачи, нова емисија не следува идниот петок во истото време. Пријатно и се негово.